Народот го кажа своето мислење. Ниту мислат дека Македонија се движи во добра насока. Ниту веруваат дека премиерот ќе ја подобри економската слика во државата. Ниту пак имаат надеж дека нешто ќе се промени наскоро. Накратко, ова се резултатите од вториот дел од анкетата на МКДМК. Резултатите покажуваат дека само 10% од испитаниците сметаат оти државата се движи во позитивна насока. Стои во место, одговориле 24%, не знам, 3,8, додека пак негативно мислење дале дури 62,3%. На прашањето дали очекувате во наредните 6 месеци вашиот животен стандард да се подобри, позитивно одговориле само 20,3%. Да остане ист, одговориле безмалку половина, односно 43,4%, а да се влоши 36,4% од испитаниците. Дека Ковачевски пред да му заврши мандатот, економски ќе ја оправи Македонија, испитаниците рече си и да не веруваат. Негативно се изјаснеле 67,8%, позитивно 19,3%, а не знам, одговориле 13%. Како главен проблем во Македонија, анкетата покажува дека се уште рак рана на општеството е корупцијата и нефункционалноста на системот, а и криминалот кој цвета цврсто го држи првото место. Нефункционирање на правниот систем, криминал и корупција 21,4%, намалена стопанска активност 19,5%, невработеност 12,5%, инфлација 11,5%, зголемување на цените на струјата и нафтените деривати 7,1%. Проблемите со блокадите со Бугарија, одолговлекувањето на почеток на преговорите за влез во Унијата, како и низата на нови уцени кои ги трпи Македонија за да стане член од Европското семејство, се повеќе го зголемуваат евроскептицизмот во државата. Дали верувате дека Македонија ќе стане членка на ЕУ? Не, 55,7%. Да, 33,8%. Не знам, 10,6%. Позитивен став во врска со уставните измени за запишување на Бугарите во Уставот имаат 20% од испитаниците, додека негативен став имаат приближно половина или 48,7%. Од сите оние испитаници кои немаат позитивен став, 42% би поддржале уставни измени, доколку Европската Унија даде цврсти гаранции за зачувување на македонскиот јазик и идентитет. За политичкото мерење на силите на партиите, во првиот дел од анкетата беше објавено дека доколку утре се одржат парламентарни избори, ВМРО-ДПМНЕ има убедлива предност пред другите политички партии, односно 21,8%, а лидерот на партијата Мицкоски ужива и најголема доверба кај граѓаните. Неговиот рейтинг е 11%, додека на премиерот Ковачевски 8,2%, трети Али Ахмети со 5,1%, Димитар Апасиев пак ужива доверба со 4% кај граѓаните. Анкетата е спроведена телефонски од Market Vision за потребите на МКДМК на 1200 испитаници во периодот од 6 до 16 февруари.